Банско, Истанбул, Благоевград, Букурешт, Будимпешта се најбараните дестинации оваа година за прослава на Денот на жената, 8 март. Богатите и поволни туристички понуди кочанки знаеја да ги искористат. Аранжманите се веќе исполнети до последното место, а годинава се движат од 49 евра па нагоре, во зависност од дестинацијата на патување, како и бројот на деновите за сместување. За овој 8 март најпосакувани дестинации се Истанбул, Букурешт, Будимпешта, Благоевград, Банско. За сега најпосакувано е Банско, Бугарија, но не дека и другите не се толку посакувани, значи има доста пријавено и голема заинтересираност. Цените, можам да кажам дека се движат од 49 евра па нагоре, зависно од дестинацијата и бројот на ноќевања, затоа што имаме тури со едно и со две ноќевања. Годинава интересно е тоа што сопрузите не штеделе да ги изненадат своите сопруги. Најбарана и годинава е понудата за Банско, додава Митева. Жените честопати знаат да кажат дека секогаш им недостасуваат финансии за да се помине месецот, но кога станува збор за славење на нивниот празник, не се штеди. Сепак, доста кочанки 8 март ќе го поминат дома или во некои од кочанските локали и ресторани кои нудат поволни цени и забава со атрактивни пејачки групи. 8 март е денот кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. Идејата за посебен ден посветен на жената потекнува од почетокот на 20-тиот век. Првиот ден на жената е одбележан на 28 февруари 1909 година во САД по иницијатива на Социјалистичката партија на Америка.